Локалните власти ги утврдуваат плановите за работа во 2018 година. На четвртата седница на Советот што се одржува денеска, пред советниците се конечните верзии на програмите за работа во сите области за следната година. На ова му претходеше усвојувањето на нацрт верзиите, пошто беа организирани и јавни расправи, пракса која општина Велес ја спроведува години наназад. Граѓаните и оваа година имаа можност да ги дадат своите предлози и сугестии за изготвување на конечните предлог програми за работа на локалната самоуправа за следната година. Уредување на градежно земјиште, локалниот економски развој, култура, спорт и млади, здравствена и социјална заштита. Ова се само дел од 14-те програми, краткорочни развојни документи со кои се утврдува целокупната работа на општината. Кај дел од нив има и измени во однос на нацрт верзиите, како резултат токму на одржаните јавни расправи, што е и целта на истите. Според законските прописи, 15 ноември е крајниот рок за донесување на предлог програмите за работа на општината, според кои пак надлежните ќе го изготват буџетот за идната година.